Многу се зборува за дигитализација, дигитална трансформација во овој сектор, во оној сектор, во оваа индустрија, во таа индустрија, меѓутоа често се сретнете, особено кога станува збор за микро и мали предпријатија во земјава, често се сретнете коментара, ние 20 сме стигнале до тоа Excel да користиме, а вие зборувате за некаква соопфатна дигитализација на процесите. Меѓутоа, ваквиот коментар според Јован Димитров од Центарот за дигитална трансформација Go Digital не држи. Зошто не држи? Затоа што тие се сретнале всушност со огромен број на одлични примери на компании со визија, компании кои што се напредни по однос на своите цели за дигитализација и кои што сакаат да излезат надвор од границите на нашата земја, да бидат успешни и конкурентни во светски рамки. Во оваа епизода од Newbiz всушност ги истражуваме можностите како сите оние кои што сакаат да се развиваат, кои што имаат визија за една поинаква иднина, да може да стигнат до вистинските партнери, што за финансиска, што за консултантска поддршка во нивниот процес на развој. Јован, за почеток, кој е патот што те донесе до Go Digital? Како се редеа коцките за да стигнеш до една ваква програма за трансформација? Па, што знам, предпоставувам, тоа веројатно треба да го имаш цело време во себе. Мислам дека од моите најрани професионални, сепак ќе кажам, ангажмани, секогаш ме фасцинираше дигиталната технологија највеќе и општо и технологијата. И затоа уште од првенствено, значи, почнав, добро, имав некои 2 до 3 години работа во Романија, меѓутоа кога се вратив во Македонија, се вратив во банка, таму останав некои 12 години и веднаш се запишав на постдипломски на менаџирање на интернет бизниси, затоа што некако ми звучеше фасцинантно, интересно и мислев дека таму е иднината. Мислам дека и погодив, запознав прекрасна група на луѓе кои што направија интересни подвизи и се уште прават во Македонија и дојде тој момент после 15 на години да веќе станува ептен во Македонија битно и процесите се движат, тие процеси на дигитализација и дигитална трансформација. И во меѓувреме видов дека Македонија 2025, кое што е изражение на нашата диаспора, кој што има тука представништво, направи еден центар за дигитална трансформација, кој што се вика Go Digital, и аплицирав таму за да бидам дел од нивната приказна. Тоа е, значи, како фондација замислена, која што ќе ги помага микро, малите и средните предпријатија во нивната дигитална трансформација. И така Ти се станав дел од поклопија приказна. вредностите на центарот со личните вредности, цели, она што сакаш да го направиш. Што е она што го препозна? Значи, која е клучната вредност која што си рече, аха, јас ова сакам да го правам, тие истото тоа планираат да го прават, затоа ни се спојуваат патиштата? Па, сега ќе отидеме веројатно малце и во етичкиот дел и во она што како ја замислуваме, нели, ние прогресивна да биде, дали државата, дали економијата, дали на општото добро на сите луѓе. Меѓутоа, за да биде технологијата и особено дигиталната технологија е еден начин за тоа да се овозможи. Дури еве политичарите кога дискутираат секое решение на било кој проблем, кога одиш да извадиш извод, кога се соочуваш со било како со институциите, дигиталната технологија овозможува по транспарентен начин, ако убаво се сними, ќе се види каде е логот, каде има застој, како ти се обратил, така да е начин на вистина да се решат работите. Пристапот кој што го има Go Digital, мислам дека е вистинскиот пристап, затоа што се таргетираат една група на компании кои што се, како што реков, микро, мали и средни предпријатија, кои што никако ги оставивме понастрана да се снаоѓаат, и тоа ги прави она vigilant и да се снаоѓаат, навистина се снаоѓаат. Има прекрасен и извонреден овакво потенцијал од она што го видовме со оние компании со кои што почнавме да работиме, бидејќи ти како голема компанија, големите компании издвојуваат средства за дигитализација, за дигитална трансформација, за обуки и така натаму. Кога си помала компанија, се помалку се наоѓаат средства и така натака, а од друга страна па потребата е голема. И како пристапот, уште еднаш ќе кажам, на Go Digital е токму да се идентификуваат тие компании кои што имаат успешен трек рекорд,
Тоа беа и како се вика и пристапот и на околните, бидејќи го земавме пристапот на Србија, каде што исто така има Центар за дигитална трансформација на Србија, таму е вклучена и владата во целата Министерство полјопривреда, мислам дека е, и пристапот на Словенија, каде што тие ги идентификуваат и нашиот пристап исто така, оние компании кои што се микро, мали и средни, меѓутоа се бават со извоз и производство. Бидејќи од економија претпоставувам знаат дека да ти може да се бавиш со трговија и неќам да го намалувам нели во никој случај нивното учество во целокупниот нели екосистем, меѓутоа оние што навистина GDP-то го раснат се компаниите кои што произведуваат добро и тоа е навистина овакво ја расне економијата на една држава, особено ако е тоа извозно, па донесе девизен прилив и така натаму, тогаш навистина ја придвижува целокупната економија и е добро за сите. Бев на еден настан неодамна и токму тоа се зборуваше за микро и мали, за снаоѓањата, за недостатокот можеби и на знаења и имаше коментар конкретно од сопственици: ние сме уште на тефтер и Excel не сме отвориле, а вие очекувате некаков процес на дигитализација. Детектиравте ли реално такви проблеми кај што треба, ако ништо друго, бар на Excel да поминеме и дали тоа е онствари најголемиот предизвик, да се долови што значи процесот на дигитализација за секого различно? Да, јас ќе кажам сега повторно, ќе се навратам на што ние правиме. Ние идентификувавме дека на компаниите покрај само финансиска помош има потребна и она експертска помош. И токму затоа ние поминавме низ сертификација на 15 со се нас двајца кои што сме вклучени и Димитар, мојот колега, 17 луѓе кои што се сертифицирани консултанти за дигитална трансформација. Бидејќи сметаме дека не е само да му даеш пари на некој и да му имплементираш било какво решение, туку треба малце и водење. Зошто? Сега ќе се навратам да направиме прво дистинкција што е дигитизација, што е дигитализација, а што е дигитална трансформација. Дигитизација водиме, си запишуваме било каква трансакција или било што, ја запишуваме нели на тефтер. Во моментот кога ќе ставиме во некоја датабаза, дигитално, бројката станува дигитално и во тој момент сме направиле некоја дигитизација во компанијата. Во моментот кога една база ќе разговара со друга база, сме направиле некоја дигитализација и двата сектори, двете лица во компанијата, веќе имаме некоја дигитализација во компанијата. Меѓутоа, за вистински да стане дигитална трансформација, тука веќе доаѓаат и другите моменти во компанијата. Тука веќе доаѓа дека тоа лице, и оно често што го учевме, е дека не знам, Петранка од сметководство нема да сака да го имплементираме ние новото решение, затоа што она е научена така да си ги води работите и сега ако и го смениме, отпорот кај вработените секогаш постои. Визијата како проблем, визијата кај раководството постои. Не знам, добавувачите, дали се подготвени добавувачите да се приклучат на вашиот supply chain. Дали вашите корисници на услуги може да ви собракаат, имаат телефони, може би сакаат преку SMS, а вие оведувате Viber, не знам, може би немаат интернет. Сите овие работи треба да се разгледаат, да се направи комплетна анализа и да се види да во овој дел може да се направи и тоа да оди целосно комплементарно и од повеќе, значи да се направи низ процесот на дигитална трансформација се прават, често ги викаме и тие, нели, ги викаме design thinking, каде што се оди да се тргнат и вработените, можеби на страна од раководните лица, да се направи некоја фокус група, да се каже кои се нивните идеи, можеби решението кое што го предлага, па и консултантот, па и директорот, па и собственикот, можеби тоа не е најдобро, можеби вработениот можеби знае некој решение што мал решение ќе подобри ефикасност и така натаму. Така да и преку итерации ќе се најде интересно решение, меѓутоа откако ќе се најде, треба после да се комплементира целото тоа со визијата на раководството, со вработените да сватат дека тоа, значи транспарентно да се спроведе процесот и во тој момент сме кажале дека компанијата е спремна и за дигитална трансформација. Микро, мали и средни, од кои индустрии најзаинтересирани се, можеби, најмногу вложуваат, најбрзо влегуваат во процесот? Ние имаме среќа да ни се партнери во овој процес, ни се KIPS, Visa
и име. Increasing Market Employability, проект на швајцарската влада, кој што се бави со активен туризам и со земјоделие. Во тој дел гледавме да се компании од овој дел, кои што се бават со земјоделство, производство на такви производи, меѓутоа имаш и друг вид на производствени. И можам да кажам за овие компании дека јас бев фасциниран, дека има интересни овакво примери на македонски компании кои што прават, се соочуваат сега, не знам, производство на конзервирана храна, на здрава храна, која што трае само ден-два, па како да решиш дистрибуција, како брзо да го произведеш, како чисто да го произведеш, тука овеле машина, дали таа машина може да, не знам, вработените да се со неа, како да биде ладна од производство до превоз, значи некои такви интересни решенија кај што гледаш дека преку практично и дигитално и дигитализација и технолошки решенија може да се направат интересни производи и се прават. Меѓутоа да, и поголемиот дел се од таа индустрија, ама имаме и од други индустрии. Меѓутоа, решенијата гледаш дека им произлегуваат од потребата да решат проблем, наспроти оној стратешкиот пристап дека дури да го немам проблемот, дај да... Да, тоа не го препорачувам на компанија по секој по секоја цена да се оди. По секоја цена. И секако тука на почетокот тоа не го споменавме, кој што не ни кажува дека треба компанијата да си види која е твојата визија и мисија. Значи ние кога доаѓаме, кога разговараме со можеби компанијата има сопственик кој што, не знам, нема потомство, напред 40-50 години, сака сега да си ја продаде. Ако сака да си ја продаде и сега да инвестира, не му е во интерес. Сака едноставно, па тоа нека биде брига на наредниот собственик, да покаже добар профит и едноставно тука нема. Можеби има постаро раководство кое што ја сака младите влечат за синовите, за виделе, и тие се прекрасни примери, каде што доаѓа спој од искуството и од младешкиот оној порив да се стане светска овакво компанија. Има такви супер примери во, не знам, во Делчево, што шијат за светски, баш буквално компании. Има компании кои што сака да стане лидер, има компании кои што сака да задржи, има сака да го зголеми. Така да, многу е битно каква е визијата и мисијата на компанијата, врз основа на тоа да се донесе решението дали ќе се прави дигитална трансформација. Велиш има такви кои имаат порив да станат светски компании. Како котираме? Колку сме конкурентни? Ако се споредуваме еве со регионот, со Европа, со светот, кај не гледаш, на кај одиме? Па еве, за ова ќе речам за оние што се бават во земјоделието, ќе кажам дека сепак ланците на големи маркети како еве са, например, доаѓа Lidl или така натаму, введуваат стандарди кај што во нивниот supply chain, за да бидеш дел од нивниот supply chain, ти наметнуваат, и тоа е добро, затоа што тоа е за нашите компании, дека треба да исполнува одреден стандард, дека треба да воведе некоја дигитализација за да може на неговиот систем да му каже што му дал. И мислам дека сме назад, меѓутоа тоа е убавината кај ова, затоа што толку е се брзо и може многу лесно да се стигне. Така да. Се отвараат можностите. Се отвараат можностите, само треба да сме спремни, мислам дека има интерес и дека ќе биде, и не гледам зашто да не биде. Можностите се отвараат, желба и ентузијазам има, арунама кога те стигнеш до трошоците, тука згазни на кочница. Често е потребата од инвестиција, трошоците, можеби и трошоците кои што не можат реално ни да ги предвидат, затоа што претходно не поминувале низ таков процес, се причина зошто компаниите не сакаат да влезат во тој процес. Како да се почне, особено микро и мали, можеби средните и не им е така тешко, како да почнат процес без да мора да се изложат на огромни трошоци кои што би им го загрозиле функционирањето? Се сложувам. Да. Ние како Go Digital би кажал уште еднаш дека се сложувам со нивниот пристап, дека ние гледаме да го поспешиме целиот
екосистем во целава приказна. Тука се и македонските IT компании кои што се бават од сега не знам, критика можеби ќе бидам погрешно сватен, меѓутоа има многу мал број кои што прават производи и продукти кои што може да ги користат компаниите. Мислам дека може да се избори на прст, кај што имаме целосно македонски продукт кој што е применлив во особено во микро, мали и средни. Ние на пример имаме компанија која што ќе дојде, дај спроведим решение па да го направат тоа решение. Меѓутоа компанијата да направила собствен продукт и да проба да се бори на светскиот пазар, не знам. Навистина многу малку. Ние за тоа гледаме и така гледаме да ги мотивираме, на нив да им кажеме, слушај, еве ни ги компаниите, еве ги нивните потреби, дај ни сега. И истовремено, како Go Digital ќе биде еден многу голем дел од целата приказна, дека ќе направиме еден каталог на дигитални решенија, со тоа ќе направиме мапирање баш на ИКТ овакво секторот, да видиме какви се решенија они имаат. Зашто, еве, јас можеби така викам, можеби има македонска компанија која што па го дава тој продукт некаде на страна, ние немаме појма. Дека постои. Да. И ќе гледаме на тоа да ги насочиме исто така напорите, особено што ќе имаат продукти производи во има интересна на пример, не знам, правото претходно за една англиска компанија која што тука имаше представништво, многу млади беа овакво децава кои што работеа, никако не можеа контрола да спроведат. Еден прекрасен еден продукт за Clockify, српска, мислам, cake.com, дека се вика, живее во Сан Франциско основачот. И кога ќе дојдеш преку GPS те мери, треба да направиш селфи, да се сликаш и така знае цело време кога си на пауза, било како или кога си на работа, те следи по GPS, може да види дали сте вие, значи тотално за менаџирање од Англија тука во Македонија. Сега вие други проблеми дека кога беа на работа пак игра Counter Strike, да. Така да, ама и за тоа пак има решение. Ама само да кажам дека можеби и низ муавет со еден собственик на компанија разговарав, ми кажа дека има и тука некое такво решение. Така да има и мислам дека такви ситни за не знам за фирма до 10-20 вработени, сега се среќаваме еве на пример со неколку кафичи локали, дека голем проблем на собственикот му е како да го води распоредот на вработените, на пример. Тука има многу, па од Вибер, па ово откажал, па чекај кој откажал, ако не го запишам, автоматизам би можело со тоа. Кој е заинтересиран како да ги дава наредните и тие. Така да има решенија, има простор за да се направат, само ќе видиме дали ќе ги поттикнеме да се бават и да направат. Како да стигнат до вистински партнери по финансирањето на проектите? Зашто ако не се лажам, Go Digital има и таков систем. Да, компонентата е дека меѓутоа јас како што ви кажав, нашиот пристап е дека гледаме да се успешни. Дали е сега тоа добро, дали не е добро, мислиме дека успешните имаат средства за да сега не можам јас компанија која што е во финансиска овакво неволја, и ако е тоа решение, сепак да ја кажам, абе слушај, дај, ако нема од кај да даде. И затоа ние гледаме за тие бидејќи не даваме кофинансирани грантови. Сакаме навистина да е заинтересирана и навистина да пројде. Бидејќи пак има еве и бројни примери, сега сведоци сме на колку имало да направиме веб продавници или било како, ќе направат, компанијата не е подготвена и за џабе е направена. И што се направило тогаш, значи дали е направена дигитализација, ако он не ја користи, не. Ако он после ја добива како се вика пораката, па он треба повтор да ја симне, па преку Вибер да се јави на пошта, ако не му е решен целокупниот процес, што сме направиле, ние повторно не е тоа дека значи не е смут решението, не, дополнителни проблеми излегува. И за тоа треба да се види дали и мислам дека е тој правилниот овако пристап, дека е решена компанијата и таа да финансира, и ние даваме за тоа ваучери до 10.000 евра, кофинансирани ваучери, да и компанијата даде, ние дадеме, и плюс истовремено обезбедуваме значи работа со консултант. Со консултантот работата е така поделена да прво работат 2 работни дена, при што се прави таа една, ние нарековме ГАП анализа. Пред да се пристапи кон ГАП анализа, доаѓаме како представници од центарот јас и Димитар, заедно со консултантот, еден вид на формално запознавање, ова е консултантот со кој што ќе работите, ова сме ние од Go Digital, и правиме еден DMA, Digital Maturity Assessment, значи проценка на дигиталната зрелост на компанијата. Го користиме на европска комисија, мислам, овако тој
калкулатор на зрелоста и таму има интересни прашања, баш и она за колку е кон green economy свртена, колку и поттикнува прашалникот само што ќе го направиме и кај сопствениците гледам дека ги поттикнува на размислување. Откако ќе го завршиме тоа, значи се прави таа, веднаш го дава како решение Digital Maturity Assessment, се оди кон gap анализа да се направи според ова како се процесите во компанијата после, како сака ги замислува раководството, како предлага консултантот. Ако најдеме заеднички јазик, ние како Go Digital се согласиме дека тоа се оди значи понатака кон изработка на стратегија за дигитална трансформација. Таму има повеќе работа, како што ви кажав, се работи со вработените, со собствениците, да се види која е визијата, која е мисијата, подробно да се навлезе, да се видат некои решенија и од сето тоа да произлезе на стратегија која што е во сопственост на компанијата. Ако сакат понатаму да идеме кон имплементација, идеме кон имплементација на решението кое што ние го поддржуваме со ваучери до 10.000. Од сите комуникација што сте имале со компании, од истражувањата што сте ги правеле, од мапирањето на ситуацијата со микро, малите и средни предпријатија во државава, имаш ли впечаток дека се движат кон вештачка интелигенција, бараат начини како да искористат вештачката интелигенција за да си ги олеснат процесите, за да го променат начинот на функционирање, да внесат нови процеси кои што тим заштедат време, енергија, ресурси и така натаму? Од 15 компании колку што моментално ни се во процесот, кај 2 до 3 видовме, предложивме решенија кои што имаат нивни веб продавници, веб решенија, дека има AI решенија кои што може да ти го скенира, мапира процес, продуктот, производот и да ти даде description, опис на производот за полесно да го ставиш на вебсайт. Кај останатите, не. Може би повеќе има простор, бидејќи се производствени, за и тука вештачката интелигенција има во оној дел на роботизација. Бидејќи има простор за воведување на некои механички работи кои што се прават, таков простор. Роботи, коботи, што ги викаме, нели, coworking роботи, заедно помеѓу луѓе и помеѓу роботи. Меѓутоа, таму гледам многу вакво голема потреба и сега колку е тоа далеко и колку е возможно ќе видиме во претстојниот период. Имавме и уствари некои хотели, кај хотелите, нели, вештачката интелигенција најдобро е моментално од она што еве јас како искуство го имам за customer relationship во тој дел на одговарање и во тој дел, ама микро се тие, не би рекол дека во целокупните процеси или дека во decision making или во нешто таква работа, меѓутоа во овие делови има. Факт е дека вештачката интелигенција, генерално новите технологии сега во овој момент навлегуваат во сите индустрии, прават сериозни промени и гледаш ли можност да го зголеми, или опасност пред се, да се зголеми драстично јазот меѓу оние кои што ти ги усвојат тие технологии, ти ги искористат за брзо напредување, наспроти оние кои што нема воопшто ниту да можеби да го почнат процесот на трансформација, меѓутоа нема да биде на нивото на кое што се очекува, светот се менува брзо. Вчера гледав оваква една емисија и ете се соочив со нов термин, не знам дали кој го знае, браво, дестилација на вештачка интелигенција. Што било тоа направиле овие од DeepSeek, значи нема веќе учење на големите модели на некој начин на кој што захтева многу човечки ресурси, многу пари, многу енергија, многу тренинзи, време и така натаму. Овие го земале целото знаење што го има моделот на OpenAI, направиле низ процес на дестилација, некој забрзано учење и чистење на останатите, него на најбитните работи и го научиле моделов за фрагмент, за колку беше стотина од, ако вие стотици милиони, овие за 5-6 милиони го направиле. Сам да кажам, толку е жива материјата, да секој ден се менува и
истовремено сакам па да кажам дека во соседството во Србија прочитав вчера дека и они имаат баш центарот за дигитална трансформација направи сертифицираше и тоа по собствена во соработка со факултетот од Нови Сад претпоставувам, сертифицираше консултанти за вештачка интелигенција. Така да тоа е начин и тоа мора да го воведат сите компании. Нема тука сакам не ќам или било како, мора особено на најмикро ниво, не знам, ја во секојдневното работење толку ја користам да едноставно ми е неверојатно како претходно сум работел, на пример, не знам, треба да обезбедам контент за вебсайт, буквално кажи ми, дај ми, напиши ги. Интересно, за било која компанија, особено микро мали, треба да изнајми простор некаде, му даваат договор за изнајмување. Значи претходно било ако немаш другар за адвокат или одиш некаде сега можеш да ти го направи, да ти го напише сам, буквално точно. Да, plain and simple, ќе му додадеш со 2-3 промпта, можеш да го направиш. Има прекрасен еден македонски продукт Factum МК, не знам дали го знаете. Го користам, ми протекло дома, не знам, вода или било како, дали можам да го тужам комшијата, дали... Значи, фасцинантно е кај се може да отиде за консултација или било како, меѓутоа да, мора да го користат, особено да, што помалите, ама тука веќе е друга, тука е веќе дали имаме тренинзи, дали имаме обуки, колку имаме за тоа. Достапност на информација. Достапност на информација. Што ја има насекаде околу нас, меѓутоа на крајот на денот пак треба да ја побараш. Претпоставува дека колку имаме содржина на македонски јазик кој што се бави со обука. Еве на пример на факултетот, знам дека сега со Финки бевме на електро, дека имаат и смерови, нели, за вештачка интелигенција и така натаму. И они што викаат, бевме со Словенија или не знам од кај беше или од Германија, и кој вика вика, ако вие не ги сакате вашите вработени, дајте ни ги вработените. Нема гајле, кај нас има место. Така да ние произведуваме кадар, имаме се, само треба да го споиме. Слушај, еве ги овие, да ги задржиме некако тука луѓето. Имаме знаење, само треба некако да се спојат со компаниите. Нешто што ме фасцинира, особено од аспект на, да речеме, транспарентност, во процес на тендерирање, ако се отвараме кон светот, во процес на доверливост е блокчейн како технологија. И мислам дека може многу да им биде корисна на компаниите, особено ако сакаат да ги шират операциите надвор од нашите рамки. Каков ти е впечатокот? Имаат ли можеби не подготвеност, ама љубопитност за тој процес или дали ги гледате овие консултантите како некој кој што треба да ја почне темата? Треба некој да види интерес од тоа и треба, мислам сега, примери, ама треба владата да биде двигател кон тоа. Треба овие индустрии да им каже, слушај, преку овој процес ќе можеш да пристапиш до нашите информации кои што ако таму е поинакво решението, поинакво ќе биде и ваму решението. Затоа ги спомнав оние големи ланци на маркети кои што со нивните supply chain-ови диктираат каква ќе биде технологијата, и во тој случај мислам дека тие би биле двигател повеќе. Ако се реши од кај нас, ако земат владата натака да ја развива, јас мислам дека е прекрасна технологија од аспект на транспарентност на процесот, дека еден од да се види, на пример, не знам, за применливост на вина, од кај дошло, значи има прекрасни од полјаните на не знам која и така натаму. Самата етикета е премногу мал дел за да се опише целата приказна. Знаеме дека приказната продава и од луѓе што се бават со маркетинг и се. И замислете вие да имате целокупната информација на производот, каде дошло тоа грозје, како се ферментирало, како се правело, па не само во тоа, во производство на сите овие производи може да се раскажуваат прекрасни приказни, и мислам дека што повеќе го применуваме, дека ќе биде добро. Меѓутоа ќе чекаме да е двигател веројатно некој од големите ланци на маркет.
верувам. Да, и од аспект на доверба е добро заради тоа што на тој начин покажуваш дека не може да е произведот фалсификат. Многу се бориш со тоа да се позиционираш наспроти оние кои што нудат можеби понизок квалитет, и на тој начин се нелојална конкуренција и нешто што особено ме фасцинира е можноста да се бориш против корупцијата на таков начин. Да, и тебе, например, не знам, органските производи, дали се произведени така, што содржи, како содржи, дали моето дете е, не знам, алергично на нешто, тука има производи баш и кај нас, дали има, не знам, петролеум или било што во него. Во овој дел ке нема како да се Нема превара, Нема мораш. превод. Тоа е тоа. Ако навистина е така ќе биде. Сега треба да се каже нели за различните нели примери дека зошто е така, треба да биде нели отворен или пак и да биде затворен, во секој случај кога ќе се запише на блокот на леџерот и да стане дел од синџирот нема тука промена. Нема назад, да. Спомена дека треба можеби и државите да го постават како стратешка цел начинот на кој што се развиваме од аспект на дигитализација. Какви ти се впечатоците? Препознава ли државата можност за економски забрзан пред се економски развој преку фаќање на возот AI, блокчейн, Web 3.0 можеби? Го слушав на неколку имав можност министерот за дигитална трансформација и она што го кажа и што е наш голем проблем е дека нашите институции кога се правени, сите се правени како дел од некој проект. Не знам дал некој странски инвеститор, не сакам тоа да се свати како критика или било како, верувам дека нити тој, меѓутоа тоа е направен по една технологија, една компанија на еден начин. Другата институција земала од друг на друг начин. И се тие помеѓу себе не комуницираат. Ние имаме општо кога ќе земе системот имаме 15 различни институции со направени 15 различни начини, со 15 различни технологии, кои што меѓу себе не комуницираат. И тоа е голем проблем и мислам дека првенствено насоката нивна е да се направи да се обедини целокупниот, што сметам дека е вистински чекор и едва и чекам да дојде. И затоа што мислам имаме дури банкиве како една конзервативна средина што се вика кај нас се двигатели на овој процес, меѓутоа кога ти ќе мора не можеш од електронско банкарство да покажеш никаде уплатницата, кога треба да отидеш назад до банка па да ти ја потпишат или било како за да ти ја прифати, не знам, централен ликој беше овако претходно, тогаш е проблем. Тогаш ќе зборуваме не за дигитализација во приватен сектор или било како ако во државниот не е. Меѓутоа мислам дека првиот чекор на обединување и унификација на податоците на да се воспостави еден унифициран систем кој што ќе обезбеди услуги за граѓаните, правиот чекор и дека ќе биде и кон компаниите. Тука секако е она со дигиталниот идентитет, тука има неколку опити дека ќе биде супер прво да ги убедиме сите граѓани да извадат таков да се дигитален идентитет, затоа што е првиот чекор кој што ќе ни овозможи понатаму, па дај Боже да дојде да гласаме и се живо да правиме како што има и во Естонија, мислам, во Британија и така натаму. Знаеш како го гледам тој процес? Како времето кога се учевме дека мора да си извадиш платежна картичка. Така. Полека со убедување, па ти треба, па зашо ти треба? Полека, ама после како беше со пасошиве се. Ама па дојде лето и после тепање. Кога ти притреба, да. Поубаво со морковот отколку со камшикот, да не натера, ама добро, ајде, ќе видиме. Мислам дека Малку до менталитетот. Си има, секако си има. Да завршиме со повторно се враќам на предприемачите, на собствениците, оние лидерите во компаниите кои што се цел на работата на Go Digital. Има ли некое прашање кое што ви било поставено во процесот што не сте очекувале? Нешто што сте мислеле дека ова е познато, ова гаранциите го знаат, а доаѓате да работите со некој кој што сака да го спроведува во својата компанија и одеднаш сватате дека ова можеби е недокажано нешто или имавте однапред се точно прецизно измапирано и беше едноставно? Повторно ќе напоменам, работиме со успешни компании. Ако ти си направил успешна компанија, има 10-15 вработени, ти знаеш. Не е дека не знаеш ништо. Овие луѓе
знаат и за панели размислуваат и за одржливост на вакво целокупниот процес, за геодермални пумпи, знаат за бизнисот како да го префрлат на помладите генерации, значи размислуваат на сите овие, не само бизнис, туку се сретнавме и со тоа дека и познавање баш буквално, значи особено во делот на што ги споменавме на овие блокчейн и така натаму технологии, кај што имаше компании кои што активно си работат на тоа и за странски и за домашни клиенти. Така да и таму кога одиме, нашата работа е да слушаме. Не е нашата, мислам, да, кога одиш како консултант да ти треба да кажеш, меѓутоа првенствено треба да слушнеш што се нивните потреби и да им кажеш ова се решенијата можни. Не одиме ние таму да Доаѓате со готово попуваме. решение и тоа е Да, тоа. да, Мора да го. да. Значи, многу ми е убаво кога слушам вака дека има дека нема критики. Дека велиш, аха, работиме со успешни, работиме со луѓе кои што следат трендови, луѓе кои што се информираат. Зашто сакам да верувам дека има многу такви пред се правни субјекти во Македонија кои што сакаат да одат напред, кои што имаат ентузијазам да излезат од границите, кои што не се ограничуваат на тоа, аха, ние сме географски во Македонија, Македонија е мала, ништо не функционира, туку ја имаат визијата за Да, напред. ние кога почнавме, отидовме на начин на размислување, дај да ги најдеме кои се успешни последни 3 години, кои се бават со извоз и го побаравме тоа како информација. Мислам дека на кај илјадници, на кај илјади нешто, две, така нешто. Значи компанијата колку би биле микро, мали и средни, 40-50 илјади дека се мал процент е, меѓутоа има баш онака компании кои што се овакво. Зашто ова го правиме? Значи го правиме за да покажеме еве успешна приказна. За тоа да ги мотивира и сите останати. Слушај, може, ајде, еве го начинот. Значи ќе се најдат понатаму, ова е добро за и да ги мотивираме ИКТ компаниите и да ги мотивираме, па и владата, па и донаторите, па и било кој, слушај, има успешни приказни, дајте да влеземе во целокупна приказна. Така да од она што ние се сретнавме, навистина е да, знаат и работат со големи компании светски, онака. За крај на разговорот, за оние кои што некој можеби сега не слуша и размислуваат каде да почне, а од друга страна прашањето ми е насочено и во однос на пристапност, односно отвореноста и достапноста на Go Digital. Кој е првиот чекор? Да ви се јави, да ви пише мејл. Значи наједноставниот прв чекор. Аха, Да ти пише на LinkedIn порака. Значи секако може, секако може. Ама јас бидејќи сум таков, најубаво ми е да ми пише како се вика, асинхрона комуникација, меѓутоа не зборуваме за личните нели преференци. Начинот на кој што може да не најде е godigital.mk, нашиот вебсайт, секако на LinkedIn, на Instagram, на Facebook, мене лично може да ми пише. Јован Димитров, jovand@godigital.mk, contact@godigital.mk, така да може да ни пише таму. На вебсајтот ќе најде форма во која што форма ги остава своите податоци, своите контакт податоци, бараме информација и за нивните работење последните 2 до 3 години, индустријата со која што работи. Тоа е некој иницијален контакт, понатаму се слушаме, гледаме што се нивните замисли и така натаму, па ги вклучуваме. Идејата не знам дали ќе се реализира така, ќе видиме. Предвидовме дека ќе имаме 2 повика оваа година. Кога зборам повика, зборувам за повици од 15 на компании со кои што ќе се прави дигитална трансформација, меѓутоа ќе имаме уште цело време ongoing процес во кој што цело време може да се пријавуваат компании, затоа ги охрабрувам сите да се пријават. Меѓутоа ќе имаме и баш за оние микро компании, најмалите компании, интересни каде што нема да се оди со консултант, туку директно ќе им даваме некои решенија кои што ги дава Visa како продавница, POS терминал, некој софт пост терминал да се поврзе со нивното решение, со KIPS, некои дигитални сертификати кои што би им овозможиле, така да тука би дошле, не знам, сметководствените студија, туристичките агенции за вработување кои што имаат милиони договори за потпишување, милиони, илјадници, небитно. Така да ќе имаме интересни за нив, нека не следат, нека ни пишуваат, нека се пријавуваат и се надевам дека ќе имаме многу успешни приказни, па еве нареден пат кога ќе дојдеме да ви кажуваме колку се имаме успешни приказни.
Значи трансформацијата почнува со една порака. Благодарам, Јован. Благодарам.